По завршувањето на грејната сезона препорачливо е да се чистат оџаците, а во текот на сезоната два пати. Единствениот регистриран оџачар во Куманово, Амзи Рушити Дино, вели дека работа има, но нема интерес кај младите за оваа дејност. Занаетот го научил од својот татко, но подоцна, посетувајќи обуки, се здобил и со дипломи за професионален оџачар. Бев во Белград, имаше едно огромно претпријатие кое има преку 60 оџачари. Кај нив бев малку на обука, од таму стекнав диплома како професионален оџачар. И со тоа се вратив дома, размислував, отворив едно друштво со ограничена одговорност, ДОЕЛ, како го викат кај нас, и почнав да се занимавам со работа, таа работа, која исто така идеше на принцип како ова што го гледаме сега таму на точекот и сликата. Меѓутоа, времето се менува, технологијата напредува, размислував 2001 година од некои други причини, заминав од Македонија, отидов во Франција, во Франција каде кукав, молев, за да можам истата обука таму и истата работа да ја работам. Благодарение на еден човек и таму почнав да работам, гледав дека има нови методи за работа и таму полагав еден стручен испит и од таму се здобив со диплома. Но ете, времето си го кажа свое, ми помина сопругата, оставиме куќа тука и сето ова се вратив дома. Почнав пак да работам, го усовршив и денеска можам да кажам дека доста е унапреден, занатот е унапреден, со нова технологија, со нови работи. Работиме на три врсти: механички, машински и хемиски, што тоа некогаш не било. Денеска во градот, тука во Куманово, претежно во Куманово, но и не викат Скопје, Скопје не викат околните општини Кратово, Крива Паланка, не може да се постигне. Работа има, меѓутоа нема интерес кај младите. Претежно работиме од внатре. Значи, имаме машини, ќе покажам после, ќе покажам како се тие работат, како функционираат. Работиме со машини претежно одоздола. Што денеска имаме модерни куќи кои имат по 20, 30 илјади евра, имат намештај во куќата, тоа треба се убаво да се изолира, да се покрие, усисивачи да се постават, да се збере таа прашина, да нема. Претежно се задоволни, значи, претежно се задоволни од работата и јас сум задоволен. Кога јас сум задоволен, верувам дека и муштериите се задоволни.